Ефтина работна рака во Македонија веќе нема. Тоа го знаат и работодавачите, но и инвеститорите кои овде доаѓаат, изјави премиерот Димитар Ковачевски. Веќе нема да очекуваме инвеститори кои што ќе доаѓаат заради ефтина работна сила и заради многобројна работна сила, бидејќи и на пазарот веќе не постои расположива неограничена работна сила. Вие гледате дека приватниот сектор вели дека треба веќе да се увезува работна сила. Со оглед на тоа дека она што е стручно, кое што е професионално и така натаму, веќе е исцрпено од страна на приватниот сектор. Гледате дека најновата инвестиција на австралиските инвеститори вработува млади луѓе кои што се 24-25 години со плати над 60.000 денари и тоа е иднината на државата. Во контекст на поголемите плати, нискиот животен стандард и мерката замрзнати цени, чиј рок е до 1 февруари, Ковачевски изјави дека нивната промена зависи од донесувањето на законот за нефер трговски практики и движењето на цените. Таа мерка ќе зависи не само од законот за нефер трговски практики, туку ќе зависи и од движењето на цените на пазарот. Ние во Министерството за економија имаме колеги, заедно соработуваме и со професори по економетрија кои што ги следат, кои што го следат движењето на цената во ланецот на продажба од производство до крајот и маржите, и зависно од проценката се носат одлуките дали ќе продолжи или нема да продолжи, а законот сигурно ќе оди во процедура. Јас лично имам учествувано во управењето на тој закон и сметам дека е одличен закон во кој што ќе се ограничи можноста за профитирање на грбот на граѓаните и на грбот на производителите. Во однос на заштита на животниот стандард и субвенционирањето на струјата, Ковачевски беше прашан дали државата и понатаму ќе го субвенционира ЕСМА. Нашите проценки, базирани на факти, кажуваа дека доколку се определи пазарно цената на електрична енергија, тоа значи дека таа ќе биде неколкукратно поголема. Граѓаните нема да бидат во можност да ги платат своите сметки на ЕВН-а. ЕВН-а нема да биде во можност, бидејќи не може да добие пари од своите финални корисници, да ги плати, да ја плати електричната енергија која што му испорачува ЕСМА. И ЕСМА нема да може да ги плати своите добавувачи. И на таков начин за 90 дена целиот систем станува неликвиден. И државата може да се соочи со недостаток на електрична енергија. И затоа се пристапи кон субвенционирање на граѓаните, не само. Значи, ова е субвенционирање на електрична енергија која што ја користат граѓаните. ЕСМА произведува електрична енергија, таа не користи електрична енергија. Така да, и затоа во изминатиот период беа направени трансфери по основна докапитализација или по други основи за да може да се одржи ликвидноста на ЕСМА, а со цел граѓаните и малите потрошувачи, 70.000 компании во државата, да добијат субвенционирана цена на електрична енергија.